Учи Василий Барутски, почитуван заменик генерален директор, господине Николајчо Николов, останати вработени кои што сте дел од комбинатот Бучим, од мое име и од името на Советот на општина Радовиш, дозволете да ви го честитам денешниот ден, денот на рударите, како и денот на нашиот голем православен христијански празник, Успение на Пресвета Богородица. Почитувани присутни, рудникот Бучим е навистина успешна приказна за општина Радовиш, која се негува 34 години. Особено таа успешна приказна ја имаме последните неколку години, од кога на чело на комбинатот го имаме тандемот Василий Барутски и Николајчо Николов, и навистина комбинатот Бучим претставува двигател на општина Радовиш. Значи, таа успешна приказна на рудникот Бучим значи и успешна општина Радовиш. Комбинатот Бучим е двигател и на економијата во Радовиш, двигател на спортот, културата, со еден збор, двигател на целокупниот општествен политички живот во нашиот град Радовиш. Во оваа прилика само ние искрено ќе и се заблагодариме, ќе и посакаме и понатаму да ги следат успеси и таа соработка која што ја негуваме со општината, апсолутно ќе продолжи и во наредниот период. На крајот, уште еднаш ви го честитам денешниот голем христијански празник, Успение на Пресвета Богородица, и на сите вработени во комбинатот Бучим и посакувам да ги чува, пази и заштитува и понатаму да ги следат само успеси и успеси. И во моето поздравно обраќање до присутните и до менаџерскиот тим, апсолутно, значи, годи ова признание кое што денес го добиваме од менаџерскиот тим и од рудникот Бучим, и тоа е резултат на досегашната меѓусебна соработка која што е навистина на најможно високо ниво. Се надам дека таа соработка во иднина само ќе ја продлабочуваме во интерес и на рудникот, а особено и на градот Радовиш. И ние самите сме сведоци, а и граѓаните се сведоци што значи Бучим за Радовиш. Искрена благодарност и да се надеваме дека успешната приказна на рудникот Бучим и во иднина ќе биде продолжена.